ВМРО-ДПМНЕ испорача пет барања за заштита на македонските национални интереси. Власта, велат од опозицијата, работи без стратегија и Македонија влезе во студена дипломатска војна со Бугарија. Блокирани ни се европските интеграции и сега Македонија е во позиција да потпише сѐ што официјална Софија ќе побара. Потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски вели сите фалби на владеачкото мнозинство паднаа во вода и добивме ново вето од Бугарија. Секој си го поставува прашањето што е длабоката позадина на поданичкиот однос на владата на СДСМ и на ДУИ. Тие молчат затоа што се во гуша со криминал и корупција. Тие не се чесни и во Македонија владее криминалот и корупцијата. Тоа е јасно констатирано од бројни меѓународни институции. Денес има целосно дезориентирана влада. Влада која нема одговорено соодветно ниту на една единствена провокација од Бугарија. Влада која што молчи и влада која што потклекнува на сите притисоци. Најголемата опозициска партија бара власта да ги преиспита наводите на претседателот Пендаровски дека здруженија, фондации и поединци од странство се вмешани во креирањето на проблемите и провокациите со негирањето на Македонија и македонскиот народ, да се истражи на каков начин се финансираат бугарските здруженија во Македонија, повикуваат од ВМРО-ДПМНЕ, и владата да го испита делувањето, целта и постоењето на бугарското здружение во Корча, во соседна Албанија, кое според Николовски водело отворена кампања против Македонија. Бараме македонската влада да побара доследно спроведување на пресудите добиени во Судот за човекови права во Страсбур, во насока на заштита и признавање на засебноста на Македонците во Бугарија, нивното право на здружување, нивното право на учество на избори, нивното право на образование на мајчин јазик, како и нивното право на национално определување како Македонци. Должност е на Македонија да се грижи со сета сила и аргументи за правото на сите Македонци каде и да се наоѓаат. Зошто до 4 февруари ќе се чека за да му биде забранет влез на некој во Македонија или да биде прогласен за персона нон грата, прашува Николовски. Вели власта треба да стави крај на овој негаторски однос и негаторските изјави од Бугарија, бидејќи сите механизми се кај владата.